Добро утро, добар ден, драги браќа и сестри, каде и да се наоѓате во диаспората. Јас се викам Вела од Австралија. Го слушам радиото Свети Дух Македонија. Фала му, слава му на нашиот Господ Исус Христос, за брат Тихомир, што го проповедува Евангелието на мирот низ цел свет. Нека Исус премил изобилно излева духовни и материјални дарови во неговиот живот со семејството. Драги браќа и сестри, сакам и денес да споделам сведоштво за слава Исусова. Прибидејќи ми беше напорна работата во морскиот ресторан каде што работев, одлучивме со мажот ми да отидеме во куќата на сестра ми во Неора да се одмориме. Фала му на мил Исус што сестра ми ги даде клучоите и можеме да појдеме кога сакаме. Она живее во Сиднеј. Кога влегував, ја отворив мрежната прва, после другата врата, ја носев торбицата во левата рака. При влегувањето на вратата, мрежата ми го удри глуждот на левата нога, ме пресече многу. Писнав на цел глас. Почна да тече крв, ме болеше многу, не можев да одам од болки. Мажот ми кога виде се уплаши, беше збунат, ми рече: „Чекај да земам мраз.“ А јас викам: „Леле, само да се довлечкам, да седнам на каучо.“ Крв тече, ногата ми помодре, такви болки не сум имала никогаш во мојот живот, ни на пораѓањето со децата, со извинение. Го повикав мил Господ Исус Христос, ја положив десната рака на левата нога, ја укорив болката во името на Господа Исуса Христа, заповедав во името на Господ Исус Христос спрема Евангелието, спрема Лука 10:19, заповедав болката, крвта, отекот да исчезна одма од ногата моја во името на Господ Исус Христос. Фала му, слава му на нашиот премилостив Татко наш. Слава му на нашиот мил Исус, одма престана се во тој момент кога се помолив. Мажот ми донесе мраз, му реков: „Фала, не ми треба.“ Станав, почнав да го славам мил Исус, да му се заблагодарувам што ме излечи одма. Излегов надвор во дворот со славење, фала му и слава му, да се свети името Него од векови на векови. Амин. Алелуја. Исус е жив, драги браќа и сестри. И Исус е исти вчера, денес и за навек. Фала му и слава му. Запишано на Евреите 13:8. Бидете благословени, драги браќа и сестри, во мир и Божја благодат, во името на нашиот Господ Исус Христос. Амин. Алелуја.